Почитувани, добар ден и од мене. Во септември 2021 година имаме сериозно намалување на бројот на жртви во сообраќајни незгоди, споредено со септември минатата година. Дури 73 одсто намалување на бројот на жртви во сообраќајни незгоди. Овој септември имаме четири жртви, додека минатата година во септември имало 15 жртви. Им благодарам на граѓаните кои што сѐ повеќе ги почитуваат сообраќајните правила и прописи и на тој начин придонесуваат за што побезбедни сообраќајници. Се разбира, и благодарам и на полициските службеници кои што на било какви температури постојано се на терен и придонесуваат за да ја намалиме бројката на жртви на сообраќајниците и да ја зголемиме безбедноста. Се разбира, продолжуваме во оваа насока и во наредниот период за и оние граѓани кои што досега не ги почитувале правилата, да ги приклониме кон нас и да ги убедиме заеднички да дојдеме до ситуација кога можеме постојано да кажуваме дека имаме намалување на бројката на жртви. Таа бројка беше намалена во август, тенденцијата продолжува во септември, а ќе работиме посветено оваа тенденција да продолжи и во наредните месеци. Но оние кои што не ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, за нив тука се репресивните мерки. Во текот на вчерашниот ден имаме 141 пијан возач кои што се санкционирани на територијата на државата, а 368 возачи возеле со брзина поголема од дозволената. Уште еднаш апелирам да ги почитуваме сообраќајните правила и прописи и на тој начин да ја зголемиме безбедноста.